Тојота стартуваше со продажбата на електричниот BZ7 во Кина по цени од кои се паѓа во несвест, чини помалку од 23.000 евра. За тие пари купувачите добиваат лимузина со должина малку над 5,1 метри со доста напредни технологии потпишани од Huawei, како и интеграција со куќните уреди на Xiaomi. Тоа значи дека, на пример, од возилото можете да го вклучите клима уредот дома. Има модерен и елегантен дизајн со брз профил и пропорции кои обезбедуваат голем простор во внатрешноста. Таа пак е чиста со распоредот фокусиран на технологиите. Седиштата се со вентилирање и масажа, а на патниците назад на располагање им е дури и ладилник. Се ветува и високо ниво на автономно возење, лимитирано од постоечката законска регулатива. Погонската моќ ја обезбедува електромотор од 282 коњски сили, а батериите се доволни за декларирана автономија од 710 километри. Во план е и верзијата со погон на сите тркала, за која спецификациите не се познати.